Значи, турата се оди со превоз до Дупјачани село. Од Дупјачани село се оформува колона, се оди на гробници од четврти, трети век, тоа е многу битно, вклесани во камен, значи гробници вклесани во камен. Оттука се продолжува над Горно село, имаме поставено плоча, значи надгробна, како што се вели, на Даде Џамбаз на полојна пат од Горно село. После се оди на Трескаец, како што еве сега гледате и вие колку народ ги има и колку маса на луѓе, и дечина млади и многу возрасни. Планината е извор на здравје и извор на пријатели. Значи, имаме од чисто цела Македонија, имаме и од Косово. Имаме еве и Грци, имаме еден пар Англичани. За планината и за Богородица. Четири мина од Флорина. Од Флорина, да. Од Лерин. Beautiful place here is. Ова е преубаво место. Тука има манастир, пешачиме 2,5 часа од Прилеп и доаѓаме по втор пат тука оваа сезона. Од Скопје прв пат доаѓаме. Малку ветерче, ладничко, ама добре, добре. За сега е убаво, организирано. Местата кои ги посетувате, манастирот? Убаво е, манастирот е преубав. Кој ќе се изгради, ќе биде уште поубав, сигурно. Супер е, супер е. Планинарството значи живот. Планинарството, ние работиме на популаризирање на планинарството и планинарското движење, планинарскиот спорт и така натаму. Тоа е нешто што треба сите од најмали нозе да го практикуваат и да го спроведуваат. Еве, ние сме иначе членови на Кораб од Скопје, се дружиме со овие помладиве, така убаво дружење, чист воздух, природа. Прв пат сме тука, прекрасно си поминавме, многу убаво се гледа природа, манастиров и така. Средно тешка тура, значи. За тебе што значи планинарењето? Ме исполнува едноставно и едноставно негативната енергија си ја истроши. Не треба да се собираат такви енергии во себе. Турата беше супер, значи немаше проблеми, малку дуваше ветер, повеќе беше ливадарење, лесна тура, сите почетници, сите кои што сакаат да почнат да се занимаваат со планинарење, би требало наредната година да се придружат. Моментално, еве, да ги поканиме сите присутни кои ќе следат оваа изјава, дека на 15 април Планинарскиот клуб Мамути ја прави планинарскиот марш посветен на Томе Темелковски, кој ќе се одржи на Селечка планина. Значи, еве, отворена покана до сите кои сакаат да присуствуваат, нека повелат да дојдат. Стартот на маршот е во 8 часот од пред манастирот Свети Димитрија во село Селце. Се очекуваат доста гости, негде најавени се околу 500 учесници. Од повеќето градови имаме од Скопје, од Неготино, Гостивар, Тетово, Велес, Охрид, Битола.